Ќе врне. Касат му иде. Ајде. Време е. Долу ќе врне. Полека ме, дете. Времето никога ще си умира, а и клубът не е тркалец. Сакав и аз, како тебе, Кириле, да си земам завет на молчење. Ама оваа Божија убавина морам да ја споделам со зборови. Годинава многу рано се запролети. Само депонијава остана на маглите. Што моева душичка остана студенилото. Од ѓубре сме направени, од ѓубре одиме. А ѓубриња сме и во меѓувреме нема бегање. Геми имате, че ние немаме. Немаме ни море, душо. Нам ни е пишано по отпад да талкаме. Знаеш ли ти што имаш обичај да каже Виктор, директорот на нашиот циркус? Велеше, луѓето се како циркуски артисти. Под еден шатор сите се родени, затоа повеќе од шатор никому и не му треба. Си имал куќа, сега немаш ништо. Голема работа. Ниот и некој нешто има. Еве јас, например, некогаш имав некаква куќа. Имав дури и жена во куќа. Да. И што? Сум имал, а сум немал. Разбираш? За циркусот не заборавајмо. Во иста представа сите ние играме, матриче. Кога? О, Атанасије, тоа си ти, Гулавче. Слушај, братко, дојдов да те објаснам некоја... Нема што ти мене да ми објаснуваш. Ама, Ицко, многу работи не знаеш. Се ја знам, моја Атанасије. А знаеш ли кој тебе те подкаже, Ицко? А? Виктор. Знам. Мојот роден брат. О, Ицко... Остави ме сега! Сега треба да чуеш се! Добро. А ме отпуштивте мене од затвор. Заради недокажана вина. Ноќ. Таа ноќ Атанасија и јас не отидов дома кај жена ми. Зашто дом повеќе не ми оставивте. Дај, Шишко, дај, па утре ќе ги обиколам сите чорбаџиски куќи. Убав леп ќе напросам. Бел, мек, како памук. Дај, Шишко, дај, Шишко. Ова кладенче коки никогаш не секнува. Ова ќе припече жолтана звезда. Водата во реката ќе се преполови, а кладенчево си тече. Да. Јас ма најдов жилата. И јас го созидав. Ја, жими и водава. Како вчера да беше. Да. Што е бре, сугаре? Смешно ти изборувам за мојата младост, а? Не, живи тебе. Смешно ми е твојата клетва. Мојата клетва? А што има смешно во неа? Па прв пат слушам некој така да се коле. Старите велат живи Господа, живи душава, живи виделото, живи левот, живи децата, но никогаш не сум чул некој да рече живи водава. Сега чу. И ако продолжиш да ми се подсмеваш, ќе ти ја пикнам главата од кладенчево, да знаеш. Добре.
Јас, синко, се колнам во водава, затоа што само неа ја добијам бадијава. За се друго што ми треба во животот пролеам по еден казан пот. А? Каде си децата сега? Порасна. Се испоженија, се испомажија. Си заминаа одовде и селото остана пусто. Останаа само 10 куќи. Остана само глуво, слепо, сакато и со едната нога в гроб. Како 10 куќи да? Јас пред некој ден избрив точно 57. А видов една девојче. Ене во онаа куќона. А, мислиш на Весна? И таа е дојдена како тебе. Летово, да закрепне, да се опорави. Што и таа ќе умре како мене? Какви се тие зборови? Какви се тие зборови, Коки? За умирешка зборуваат само дедовците и бабите, а не деца како тебе. Пред тебе е еден цел живот. Еј, цел живот. Цел живот. Фендлер! Излегувајте од ти куќата, ќе ви ја запалиме. Ќе изгорите како глувци. Ај, капата ми идва. Божичката ќе ми ја допаднес. Војводо, да се качам горе на покри оден пуштаме на крушка, а? Појди. Појди. Мојот лелек нема лек и за здравување. Како и гласот твој по кој ти ги познав зборовите. Барем да можеш некако да подстанеш и да ми го дадеш лицето да го поносам. И со твоите очи да видам. И со твојата уста малку да позборам. Да ми каже се што има и што имаш. Дали смртта е потешка од животот? Дали таа има од она што тој нема? Дали во смртта сонуваш и се будиш, или сон ти беше овој живот вамо? Оти, јас ти запалив светјана и голема, за да не се сопкаш под лавоки темници, за да не појдеш без овдашна светлина. Може би, повеќе нема да се видиме, стара. Сега сум на друг попотребен. Тебе ветрот ќе ти зачисти, дождот ќе ти замие, а сонцето ќе те загрее. Ти пак не јадеш, дедо Арсо. Од што ли живееш? Кому сум му потребен да живеа? Сега. Због. Татко. Татко.